Ајде да зборуваме за штетните наративи. Во денешно време е клучно да се биде информиран, така е за се во животот. Ама опасноста да бидете дезинформирани е огромна. Колку често го слушате зборот дезинформација? Како одминува времето, се почесто. Зошто? Затоа што дезинформациите стануваат се поприсутни во нашето секојдневие и тоа е многу опасно. Зошто? Зашто создаваат поделби и страв во општеството, креираат несигурност, ја зголемуваат поларизацијата, ги подгреваат етничките тензии, ги наведуваат граѓаните да носат одлуки кои што се спротивни на нивниот интерес. Ја потикнуваат омразата, но што е уште поважно, ја подкопуваат довербата во институциите на системот. Нивната цел е да се лови во матно. Зошто тоа се прави? Тоа се прави од различни причини. Да се оствари некоја политичка или економска корист, да се креира нова реалност, да се наведат граѓаните кон одреден наратив или насока. На почеток е многу важно да се утврди дали одредена погрешна или неточна информација се шири намерно или ненамерно, односно, дали тој што ја шири знае дека информацијата не е точна. Ова ќе ни помогне полесно да ја разбереме по широката слика. Ајде додиме со пример. Грција им забрани влез во земјата на граѓаните од општините со најмногу заразени со COVID-19. Оваа вест беше објавена во јуни 2020-та во екот на корона кризата. Тетово, Чаир, Сарај, Бутел, Рачиново, Шуто, Ризари. Ова беа општините кои што беа споменати во медиумските написи. Информацијата наводно потекнуваше од грчкото МНР. Но веднаш стана јасно дека е ова дезинформација, иако дел од текстовите може да се најдат и ден денес. Стануваше збор за слика од Фотошоп како наводно сообщение на грчкото МНР, информација која што потоа мораше да биде демантирана и од нашето министерство. Која беше целта нова? Целта беше да се насочи гневот кон одредени обштествени групи, да се потигне гнев или негативни чувства кон соседот, да се крира штетен наратив дека припадниците на одредени етникуми се виновни за нашите колективни неволји. Ова е дезинформација затоа што тие што ја пласираа знаеа дека е лага. Значи, дезинформациите свесно се создаваат, споделуваат и шират. Ајде со пример. Кога некој намерно креира содржина за грабеж на банка, што не се случил, а со цел да го зголеми стравот кај граѓаните и да покаже дека не се безбедни, тоа е дезинформација. Но кога некој ја споделува таквата вест, верувајќи дека е вистина, тоа е мисинформација, односно погрешна информација. Тој навистина верува во тоа и нема намера. Затоа е важно да ги препознаваме лажните информации и обидите за манипулација. Живееме во дигитален свет, во свет на интернет и социјални мрежи, каде што сите сме поврзани. А тоа е плодна почва за споделување и ширење на штетните наративи, кои сега лесно доаѓаат до публиката. А кога станува збор за отпорноста на медиумите кон дезинформациите, прво што мора да се направи е да се придржуваат до основните стандарди во новинарството и до етичкото известување. Колку е тоа поголемо, толку е поголема и отпорноста на медиумите. А кога сте веќе тука, читнете го истражувањето Штетна за штетните наративи.